Честитки, трето место за Eurofarm Pilister на првиот Final Four турнир. Денеска имаше одличен надпревар. Урбан Лисијек, твој коментар за овие 60 минути со Некса. Хвала за честитке. Прво требам ја честитат својој момчади, својим соиграчама и стручном стожеру. Стварно смо од петка до данас направили еден велики посао, не само што се тиче игре, него исто во нашим главама. Ние било лако после овог, што нисмо можда чак и заслужили у петак, ал данас смо ушли у утакмицу само с едном мисијом и тоа е да добиемо, да победимо утакмица за бронцу. Денеска ти тргнаа седмерците, вежбаше, анализираше или надправар за трето место? Па, сигурно анализирам, нема голмана у овом рукометно кој не анализира, ал понекад се поклопи да обрани све, понекад си на свакој лопти па уѓе, така да у седмерца треба и мало среќа, данас е била на нашој страни. Колку значи овај бронзен медал од Final Four за Eurofarm Pilister? Па искрено мени особено и верувам да исто свима око нас значи пуно, затоа што е тоа историски резултат за овај клуб, први пат бит на Final Four-у, победит утакмица за бронцу, тоа не се мале ствари. А сега што да очекуваме понатаму за Eurofarm Pilister, ја завршува една сезона, односно минатата сезона завршува со овој Final Four, почнува нова, почнува македонско првенство. Каде ќе биде Eurofarm Pilister? Мислам да данас заслужуваме да мало уживаме овој победи, па да сутра почнеме размишлат. Прво утакмица нас чека у среду, па онда супер куп. Требамо ит корак по корак, сигурно не ќе нам бит лако, али имамо квалитет, имамо добру атмосферу и мислам да с тим можеме направи доста. Hvala.